Обвинителството за гонење организиран криминал и корупција бара притвор за 8 лица и мерки за предпазливост за 4 лица во врска со истражната постапка против 18 физички и 8 правни лица за проневера во службата од околу 3 милиони евра во Фудбалската федерација на Македонија. 5 од 18 лица не се достапни, но надлежниот обвинител Фатон Азизи смета дека дел од нив се во блиско обкружување и ќе го кажат нивниот став и теорија. Во постапката опфатени се поранишните претседатели на ФФМ Илчо Георгиевски и Мухамед Сейдини, како и поранишната сметководителка на Федерацијата Олгица Младеновска, кои се сомничат за сторено кривично дело проневера во службата. Управителите на правните лица се сомничат за помагање на делото и по едно дело перење пари и други приноси од казниво дело. Станува збор за действија во период од 2015 до 2019 година, каде првоосомничениот и второосомничениот имаат подпишано 728 платни налози доставени од третоосомничената за подпис и реализација. Преку незаконски уплатени парични средства за услуги кои што никогаш ФФМ не ги добила од правните лица и за стоки кои што никогаш не влегле во ФФМ, нанесена е штета од големи размери во висина или во износ од 180 милиони денари или околу 3 милиони евра. Денеска до судот доставивме предлози за определување на мерки притвор за 8 лица, тоа е осомничени, и 4 предлози за определување на мерки на предпазливост против 4 осомничени. Во врска со осомничените правни лица, обвинителот посочи дека сите субјекти во поголемиот дел имаат соработка со ФФМ, но дел од паричните средства кои ги имале добиено на незаконит начин ги имаат вметнато преку третоосомничената за истите да бидат подпишани од страна на претпоставените лица, односно претседателите на ФФМ. Обезбедивме докази во текот на предистражната постапка дека тие услуги за кои што се издадени фактури никогаш не стигнале до Фудбалска федерација на Македонија. При тоа имаме и произнесување од представникот на Фудбалска федерација како по однос на услугите и стоките, така и по однос на висината на штетата што на нив им е причинета. Вчера беше приведен Илчо Георгиевски, кој беше на чело на ФФМ во период од 2012 до 2019 година. Претходно на 23 април годинава се отвори истрага против поранешниот претседател на ФФМ Мухамед Сейдини, под сомнение за проневера и злоупотреба на околу 700.000 евра, пари добиени од УЕФА, пари наменети за градежни работи на стадионот во Охрид. Сейдини беше на чело на ФФМ од 2019 до 2025 година, а во февруари годинава беше суспендиран од федерацијата.